Жителите на ова населено место во Радовиш решија да го кренат гласот против работата на извршителите. Тие побараа помош од нашата редакција за да може, како што велат, нивниот проблем да го чујат и надлежните. Кога екипата на ТВ-21 пристигна во ова населено место, затекнавме голем број на граѓани со сметки и документи во рацете. Признаваа дека не се редовни платјачи на режиските трошоци, но бараат објаснување зошто извршителите им наплаќаа дури и три пати повеќе од главниот долг. Значи, од водата ни дојдеат белешки по 500 динара месечно ни доваѓа. Значи, јас сум тај човек, 6 години не сум плакал вода. Не можех, значи, немам пари, не можам да си ги платам. Сега дојдех неколку парички, значи, сакам да си ги платам, нарад и да си ги направам. Арно, ама дадели сами на извршител. На извршител сум дадено и сум питал колко имам за плакање. И на мене ми кажа, значи, месечно 500 динара. Викам, не е проблем, значи, ако е 7 години, тоа ти е по 500 динара, значи 7 милиардарки, тоа ти е месечно, мислам 6 милиардарки, тоа е 100 евра, значи. За година. Значи, јас имам 7 години, треба да плакам 700 евра. Викам, нема проблем, ки си ги платам. Таман уйдех на извршител, у извршител сум даден 1400 евра. Викам, тие па оддека ми излезете. Па вика, тие се вика судски трошоци и вика извршителски трошоци. И сега как можам јас тие да ги платам? Значи, ја не можам водата да си го платам как што треба, не па извршителот да си го платам. По големиот дел од овие луѓе се приматели на социјална помош. Иако на оваа категорија граѓани извршителите немаат право да им ја блокираат сметката, сепак и со тоа се соочуваат овие луѓе. Нема могушност да платам струја. Земам некаве јузирми бим параларам. На шопрово за јаден или за струја или за чешма. Сама сам јас. Најчесто парчето леп велат го заработуваат како општи работници или како што се нарекуваат самите амали, работат што ќе најдат, колку да може да ги прехранат своите фамилии. Нема фамилија во местото наречено Шајн Мало во Радовиш која што нема проблем со извршителите. Овие луѓе велат дека не се против подмирување на обврските, платјање на сметките, туку тие немаат екзистенција, немаат пари со што да ги платат своите заостанати долгови, бараат вработување за да можат нормално да живеат. Огромен број на граѓани се обратија во ТВ-21 по дебатата посветена на работата на извршителите во земјава. Ставот кој го истакнаа извршителите по обвинувањата дека наплаќаат високи суми е дека тоа се пари кои се за адвокатските и нотарските услуги, судските трошоци и слично. Инаку во тек се измени на законот за извршување, граѓаните се надеваа дека со носењето на новите правила работите драстично ќе се променат.